Вечерва во 19:30. Веднаш после централниот дневник. Ајде, кажи ми да видам што е чест за тебе. Со Уцин или си го натирала Арда да се ожени со Ипсон? Вистина е. Се е вистина. Господи Евсун, сите зборуваат за вашата љубов со господин Арда. Како почна вашата љубов? Многу сме љубопитни. Јас ќе ви кажам како започнала нивната љубов. Сакам да се оженам со Керкави Зенеп. Зенеп ја бара за жена. Не ве разбрав. Како започеток давам... 5 милиони долари. Па 5 милиони долари. 5 милиони долари? Да. Се осмели да го опијаниш мажми во хотелска соба? И зошто ќе му давала лекција? Ти ли треба да му даваш лекции? Ти ли треба, Зенеп? Братучетка си ми, човек би сторил ли ваква нешто? А? Би сторил ли, Зенеп, кажувај? Не пропуштајте ја новата драматична епизода од мегахитот. Зейнеп. Евсун. Украден живот. Вечерва 19:30.